Средношколците од Гошо Викентиев учествуваа на државен натпревар помеѓу електротехнички, машински и сообраќајни училишта и оттаму се вратија со високи освоени награди. Јас сум Мики Јовановски, техничар за компјутерско управување. Се натпреварував по два предмета, компјутерско управување и програмирање на компјутерско управувани машини, и освоив трето место на државен натпревар. Јас сум Мартин Наков, профил машинско-енергетски техничар, и го освоив третото место на државниот натпревар по хидропневматска и термотехника, под менторство на професорите Драган Јорданов и Бранко Јованов. Јас сум Мите Стојменов, машински техничар во СОУ Гошо Викентиев, учесник на државниот натпревар по три предмети, возила и механизација, технологија на обработка и автоматско управување, добитник на трето место под менторство на професорите Симо Атанасов, Зора Захариева и Николчо Јакимов. Јас сум Никола Илиев, електротехничар, енергетичар, го освоив третото место и по предметите електротехнички апарати и уреди, автоматика и машини и погони под менторство на професорите Јоже Зашов, Билјана Јанева. Јас сум Јордан Чедонев, ученик во трета година, техничар за транспорт и шпедиција. На државниот натпревар во Прилеп го освоив третото место, профил техничар за транспорт и шпедиција. Директорот на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Димче Сребренов, задоволен од постигнатите резултати на учениците. Нашето училиште се броја сигурно меѓу првите две до три училишта според квалитетот на наставата во нашата држава. Учествувавме со 11 профили натпреварувачи и оттаму се вративме со 10 освоени места и една пофалница. Значи, на натпреварот се освоени три први места, две втори места и пет трети места и една пофалница. Овој успех на средношколците се должи на напорната работа на учениците заедно со нивните ментори во текот на целата учебна година.